Она на што сме сведоци во последната недела, што го прави власта, мене ми се чини како една релативно логична операција на луѓе кои што се наоѓаат во една очајна позиција и кои што се убедуваат да на некој начин преживеат еден веројатно најтежок период во нивната политичка кариера и во воопшто во позицијата во која што им се наоѓа партијата. Имено, она што се обидува ВМРО-ДПМН да го прави веќе по долго време, е да создава една нова реалност. Таа реалност има висок цена за која се плаќа, бидејќи тие знаат дека кршат закони, кршат устави, дека практично ги декредибилизираат луѓето кои се вклучени во тоа, почнувајќи од председателот па надолу и така натаму. Меѓутоа, тие цело време произведуваат една стварност која потоа станува фактичка ситуација од која тие потоа преговараат. Например, ќе донесат одлука на Уставен суд, потоа викат не можеме да ја повлечеме. Ќе аболира председателот 50 на луѓе, потоа се водат разговори како да е тоа веќе завршен свршен чин. Ќе прогласи председателот на собранието во оставка нови избори, од таму почнуваат следните преговори и тоа се се потоа преговори во кои што тие бараат концесии политички за да евентуално некои од овие работи се вратат во законски рамки, се вратат во некакви прифатливи политички рамки и така натаму. И тоа е едно создавање на стварност која што ним пред се им користи за да ја стегнат партијата од внатре, да ги задржат, да кажам, стабилноста на партиските структури, која што е исклучително расклатена, да создадат притисок кон опозицијата, да ја тераат цело време да опозицијата влече потези кои што ќе треба да парираат новија нивни, како да ја кажем, повремено нелогични, повремено на ивица на нормалност потези, и да меѓународната заедница, на таја која што еве веќе влезе во една фаза на жесток притисок, цело време да им викаат, чекајте се, ако сакате да преговараме, мораме да ги земеме предвид овие нови околности. Што да правиме, парламентот е распушта, што да правиме, председателот аболираше, што да правиме, Уставниот суд донесе таква одлука, што да правиме, и така натаму, и така натаму. Тоа е едно купување време, тоа е една игра на кондиција, која што тие, бидејќи имаат големи ресурси, можат да ја прават. При тоа се обидуваат да направат секако бит на провокации за да ја испровоцираат другата страна да прави грешки, другата страна да западне во нервоза, другата страна да влече избрсани потези. Некои од тие работи се на вистина на, како да ви кажам, на работ од прифатливоста, бидејќи ние гледаме дека се дига едно граѓанско движење кое што сака да протестира, сака да се побуни, тие инфилтрираат своји луѓе на различни начини како би можеле тоа што поекстремно да го представат. Во овој момент фактичката ситуација во Македонија е дека, да кажем, три страни бараат избори на 5 јуни. Тоа е ВМРО-ДПМН, тоа е Министерството за надворешни работи на Русија и тоа е ДУИ. Во тој тренинг јасно е дека позицијата на ДУИ е најнеодржлива и ние треба да причекаме да видиме во наредниве денови, недели, може би и месец дена, која ќе биде играта на ДУИ, бидејќи, знаете како е, таа абсурдна позиција во која се најде ДУИ, самата по собствена вина се разбира, станува се по неодржлива пред нивните гласачи. Така што јас мислам дека во тој контекст има некој развој. И второ, немојте да ја подцените машинеријата на власта која што не ја интересира што создава притисок од страна некој друг. Тие создаваат собствена реалност, тие апелираат кон своите гласачи, тие создаваат една виртуелна реалност во која што нивниот глас е најсилен и фактот дека во Македонија не постојат услови за кредибилни избори нив не ги интересира. Тие токму она што го зборев претходно, значи тие создаваат една реалност во која што потоа тие се во офанзива или се обидуваат да бидат офанзива, а другите треба да смислуваат потези како да опонираат на таквиот развој на настанете. Конечно, една работа е многу очигледна во она што во изминатите денови кога ги слушавме обраќањата на господинот Груевски, на господинот Иванов и на Руското министерство за надворешни работи, во сите три обраќања речиси во исти ден се спомнува украинското сценарио. Значи, нивната контраигра е јасна, тие се закануваат и на меѓународната заедница и на еден, да кажем, подмоген начин и на македонската јавност, дека се тие подготвени да одат во украинско сценарио. Дека се тие подготвени и веројатно вооружени за да ја одбранат, ако треба и со оружје, својата позиција. И не сум сигурен таја закана како ќе артикулираат во наредните денови, но исто така треба да причекаме и да видиме што ќе бидат реакциите на меѓународниот фактор од Запад, бидејќи нивната позиција е унисона. Во сите настапи на
високите нивоја со кои реагираше меѓународната западна заедница, постојат две константи. Првата е дека специјалното јавно обвинителство мора да продолжи да работи, втората е дека председателот Иванов треба да си ја повлече одлуката за аболиција. Дали тоа ќе се случи, кога ќе се случи, сега слушаме едно ново налудничево, би рекол, толкување од кабинетот на Иванов, дека таа одлука уствари би важела само до изборите, што е, се разбира, една нова небулоза во која што никој жив не може веќе да се снајде. Меѓутоа, очигледно е дека притисоците растат. Ние не знаеме што се случува за сцената. ВМРО повторно произведе една фактичка ситуација, а тоа е сега веќе формално распишување на изборите, и тие повторно се качи едно скалило погоре во својата преговарачка позиција, цело време обидувајќи се да бидат од озгора во процесот. Цело време обидувајќи се тие да го диктираат темпото, тие да ги диктираат условите со кои што ќе се преговара. Ними ме јасно дека изборите на 5 јуни се доведени во прашање, меѓутоа тие сега веќе не се, да кажам, сконцентрирани на самите избори на 5 јуни, тие се веќе сконцентрирани на што подобри услови за она што ќе се договара за одлагање на изборите или за започнување на некаков нов процес кој што ќе биде веројатно пржи на 2, со вид, друг вид на посредници, веројатно со повисоко присуство на меѓународната.